Јепа! Сезоната на капење е во полнек, почитувани дами и господа. Водите на Охридското езеро ги матаат како домашни, така и странски гости. На пример, Јане Петков од соседна Бугарија на 24 јули ќе се обиде да преплива 3 километри врзан во вреќа со ланци, за да постигне нов Гинисов рекорд. Не, не, си имаат луѓе со разни потреби. Разбирливо е. Абе, зашто си мчиш душата, бе, моето момче? Шо си ја ставаш глата в торба? Влези, искапи се ко човек да му се сневиди. Ако сакаш да ти е неубо, препир, напи се две-три чаши, имат глата бутим да ти биде две недели. Абе, не со ланци да се врзвиш. Вака од кожата да излезиш и пак мака ќе ти е. Ќе пливал врзан во вреќа со ланци и шо е најако, настанот, почитувани дами и господа, го организира кој ако не? Црвениот крст. Тие што се задолжени за безбедност на плажите. Абе, шо сакате работа да си отворите поќе? Или сакавте да покажите како не треба? Е, го гледате Бугаринов што е врзан во вреќа со ланци? Го гледаш како пливат? Е, вака не.